Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме печени праски со фил од бисквити. Да бидеме искрени, праските се сами по себе фантастични, но би било штета максимално да не ја искористиме сезоната на праски и да го игнорираме вкусот и свежината на ова извонредно овошје. Еве еден рецепт кој многу ќе ви се допадне. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба четири праски со средна големина, четири супени лажици павлака, 16 слатки бисквити, 75 грама путер и мед за декорација на крај. Земете зрели и сочни праски. Пресечете ги на половина и извадете ги семките. За овој рецепт користиме праски со средна големина. Пред да ги пржиме бисквитите во путерот, треба да ги издробиме на мали парчиња. Земете парче целофан. Во него ставете ги бисквитите. Преклопете го целофанот од сите страни и изгмечете ги со дебела сукалка или некој тежок предмет, додека сите бисквити да бидат изгмечени на мали парчиња. Стопете го путерот на среден оган и ставете ги парчињата бисквити. Убаво измешајте и пржете ги неколку минути. Пржењето на бисквитите ќе им овозможи на шеќерот и путерот да се спојат и да создадат вкусна карамела. Ставете ги праските пресечени на половина во тавата за рерна и потоа со лажица ставете обилна количина од смесата од путер и бисквити. Тавата ставете ја во рерна и печете 30 минути на температура од 150 степени. Извадете ја тавата од рерна и оставете ја да се излади 10 минути пред да ги сервирате праските. Време е за сервирање. Сервирајте на чинија со лажица павлака и декорирајте одозгора со темен мед за дополнителен сладок вкус. Овие праски полнети со различни убави нешта се превкусни. Ова е толку едноставен рецепт кој е релативно ефтин за правење. Повеќето состојки веројатно ги имате во кујната. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.